Како резултат на успешно подготвената апликација од страна на општината Кочани во рамките на Еразмус Плус програмата на Европската комисија, Националната агенција за европски образовни програми и мобилност го одобри проектот „Растеме заедно со екоресурси“, кој ќе се реализира во општината Кочани. Во рамките на проектот, покрај општината Кочани како водечки партнер, ќе учествуваат Основното училиште „Раде Кратовче“ и Здружението за поддршка на економскиот развој, локална акциона група од Кочани како партнери од Република Македонија и партнерите од Република Бугарија, општината Пазарџик и Основното училиште „Свети Климент Охридски“. Целта на проектот е со помош на современи и иновативни методи на ИКТ наставата, учениците во основните училишта во Кочани, Република Македонија, и Пазарџик, Република Бугарија, подобро да се запознаат со искористувањето на обновливите извори на енергија, енергетската ефикасност, заштитата на животната средина и нивното значење. За таа цел, наставниците од основните училишта „Раде Кратовче“ од Кочани и „Свети Климент Охридски“ од Пазарџик во рамките на проектот ќе бидат обучувани како во склоп на секојдневната настава по својот наставен предмет да ги запознаат учениците со искористувањето на обновливите извори на енергија, енергетската ефикасност и заштитата на животната средина. Како дел од проектот, општините Кочани и Пазарџик ќе изработат стратегија за развој на соработката во образованието меѓу училиштата од Кочани и Пазарџик. Вкупниот буџет за проектот изнесува 96.530 евра и истиот се планира да заврши до септември 2017 година.